Фудбалските клубни натпревари се најмасовниот облик на натпреварување, во кој им се дава шанса на сите екипи од најнизок па до највисокиот ранг да се натпреваруваат и да го посакуваат драгоцениот трофеј. Од секогаш овие клубни натпревари биле полни со неизвесности и неретко се случувало сензационални елиминирања на респектабилни екипи од далеку поанонимни и ниско рангирани тимови. Пред нас е натпреварите од осминафиналето на Македонскиот куп, на кој во главно фигурираат прволигашки и второлигашки екипи. На Градски во Штип ќе се сретнат старите ривали Брегалница и Беласец од Струмица. Има многу мотиви и желби кај штипските сини за враќање на некои стари фудбалски долгови, но сето тоа да се разреши со тактички мудра и паметна игра, со стриктно извршување на поставените задачи од својот тренер, а како краен продукт извојување на победа и пласман понатаму во четвртфиналето на Македонскиот куп. Веќе се делегирани официјалните лица за овој меч, така да главен судија ќе биде Никола Костенчев, прв помошник Гоце Петрески, втор помошник Милош Милошевиќ, а четврти судија ќе биде Дејан Младеновски, сите од Скопје. Делегат ќе биде Али Шукри од Липково, а контролор Маријан Ристески од Кичево. Тимот на Китко Пехчево ќе гостува на стадионот Борис Трајковски во Скопје, на екипата на Шкупи, со која не така одамна имаше успех и ја елиминира токму во куп натпреварите на Македонија. Еве ги комплетните парови за осминафиналните куп натпревари. Шкупи Китко Пехчево, Брегалница Беласица, Македонија Ѓорче Петров Кавеница САСА, Академија Пандев Вардар, Шкендија Гостивар, Кожух Силекс, Струга Триим Лом Работнички и Ренова Пелистер. Сите натпревари ќе се одиграат во среда, 21 октомври, со почеток во 14 часот и 30 минути. Се игра еден натпревар и во случај на нерешен резултат во регуларниот дел ќе се изведуваат пенали.